Доењето е прва и основна храна на новороденчињата. Мајчиното млеко е најдоброто за детето, обезбедувајќи му се што е потребно за здрав раст и развој. Колку е важно доењето на детето е и одговор на одбележувањето на Светската недела на доење, која што оваа година се одбележува под мотото «Доење и работа да го направиме тоа реалност». Предностите кои се добиваат со доење на децата не се однесуваат само за нахранување на детскиот организам, туку доењето може да биде и лек, вели доктор Марина Гацова, педијатар на детското одделение во Штип. Предностите во на доењето како храна за малите бебиња секако дека е огромна во однос на исхраната на децата по млечните формули. Млекото од мајката не е само храна, туку е исто така лек. Во него има многу материи кои што допринесуваат за здравјето на детето, го зголемуваат имунитетот на детето, кој заштитуваат од заразните заболувања, овозможуваат добра хидрираност на детето, раст и правилен развој. Доењето на вработените мајки не треба да биде пречка, бидејќи медицината не учи колку подолго се дојат дечињата, толку е подобро, но сепак изборот е на самата мајка колку време ќе го дои своето дете. Статистиката покажува солидна бројка на мајки доилки со кои располага родилиштето во Штип. Нашите мајки родилки некаде над 90% воспоставуваат доење во првите 4 до 5 дена, односно во првите денови после породувањето. Подоцнежната статистика покажува дека до крајот на третиот месец кај нас се дојат околу 2/3 од децата каде се воспоставило доењето, а до шестиот месец само 1/3 од децата каде е воспоставено доењето на почетокот. Тоа укажува дека тие мајки кои дојат до шестиот месец, доењето го продолжуваат некаде до деветиот месец или во 12-тиот месец, а тоа секако зависи од условите во кои што живеат и работат. Токму поради тоа, годинашново мото од Светската здравствена организација од УНИЦЕФ во поглед на неделата на доењето е да се подкренат, односно да се подкрене бројот на мајки кои што дојат, а кои се вработени. Значи да им се даде поддршка на мајките кои што се вработени да го продолжат своето, да продолжат да го дојат своето бебенце и после продолжувањето на работниот однос. Мајките додека имаат можност треба да си ги дојат своите деца, како што посочи и доктор Марин, бидејќи има случаи каде мајката многу рано доаѓа до пристанок на лачење на млекото од повеќе причини. Најчесто тие се однесуваат на хормонски пореметувања, грешки при процесот на доење, а во таков случај мајките треба да се придржуваат на лекарските совети.